против некој да ја посетува Бугарија. Јас бев лани на одмор во Бугарија. Има, да, голема врска има тоа што политичкото со приватното, односно професионалното со приватното, да, треба да се синхронизираат тие две. Не сметам јас лично дека треба да се патува во земји кои што веќе креираат конфликти некои во нашите меѓународни односи. Не, сметам дека едноставно треба да се издржи, значи да се биде почесен, подостоинствен, поинтегриран, поцелисходен во таа смисла што се зборува, значи она што се зборува да се практикува и така натаму, не да биде тоа двосмислено. Така да јас сум 100% сигурна дека и понатаму ќе се соочуваме со такви прашања, као, на пример, зашто не го купува во Веро, да речеме, кога е грчко, а Грција ни поставила толку многу, значи, пречки во меѓународните односи и меѓународниот развој, така.